Умерен оптимизам покажува владата во однос на можноста за надминување на блокадата од Софија во наредните месеци. Главното прашање од кое зависи евентуалниот пробив во процесот се претстојните избори во Бугарија и епилогот од нив. Сметам дека 50% од шансите за тргање на блокадата ќе се зголемат по изборите. И во Бугарија и во Северна Македонија имаме избори. Политичарите се многу специфични, меѓутоа ние продолжуваме со разговорите. На конференцијата на Економист во Скопје, на која покрај Заев учествуваа и лидери од регионот, како и поранешни влијателни политичари, пораката која се прати беше: мора да се рестартира процесот на проширување. Потребен е нов почеток на процесот на проширување и тоа треба да се поврзе со прашањето на стратешка автономија, зашто тоа ќе ги отвори вратите во менталниот склоп на европејците. Треба јасно да се каже дека Западен Балкан припаѓа во Европа и точка. Она што ЕУ треба да каже е дека постои јасен патоказ и еве како ќе се движиме напред. Унијата преку свои претставници повтори дека е од витален интерес пристапните преговори со Скопје и Тирана да почнат што е можно поскоро.